Вкупно 12 екипи земаат учество на традиционалниот меморијален турнир во чест на Владко Петров, кој секоја година се одржува во Чардаклија. Екипите се поделени во две групи, така што Матива, Меделин, Дионик, Скопје, Чардаклија, Добри Луѓе и Алфи се во првата група, а Аутохамер, Либок Мебел, Хриси Маркет, Адрија Комерц, Аутобос и Три Чешми се во втората група. Утре со почеток од 17:40 часот ќе се сретнат екипите на Хриси Маркет и Адрија Комерц. Од 18:30 домакинот Чардаклија ќе се соочи со екипата на Добри Луѓе, а од 19:20 Аутохамер ќе се сретне со Либок Мебел.